Ростерот е речиси направен. Овде не ни е денес присутен само Борче Соколов од оправдани причини. Додека останатите играчи се тука и во најава е уште едно засилување на десна бековска позиција, кое што не можеме да го најавиме во моментот, бидејќи се уште не се завршени сите работи околу потпишувањето на договорот. Нови играчи во Тиквеш покрај Борче Соколов на лева бековска позиција се на пикерската позиција засилувањето од Србија Никола Стефановиќ, засилувањето од Кисела Вода јуниор, исто така на пикерска позиција Марко Трајковски, Марио Гичев исто од јуниор на средна бековска позиција и на деснокрилната позиција ни е Евгениј Темелковски од екипата на Golden Art, односно Кала 7 поранешен. Заедно со да резимирам и јас заедно со тебе, на голманската позиција остануваат Стојановски и Велков. Продолжија левите крила Кондев и Коцев, со тоа што Костадин Петров изрази желба да игра повеќе и оваа година ќе ја помине во Неготино во Вардар. Остана Јане Јанчев. Јане Јанчев останува и остана Страхиња Симич и Дејан Гошевски кој ја покрива десната бековска позиција и може да помогне и на деснокрилната позиција. Да не го забравиме капитенот Орданчо Лазов. Орданчо Лазов и го сочинува тандемот на десна крилна позиција и Ристе Окардов како уште една опција на пикерската позиција. Рековме нема да го откриеме засилувањето на десната бековска позиција? Не можеме заради тоа што би било шпекулација ама мислам дека во најголем дел работите и тука се завршени, но да оставиме да ги финализираме, да ги завршиме формалности и потоа да едноставно го обзнаниме тоа што ќе биде сигурно. Многу ме наведува дека најголемо засилување оваа сезона ќе биде тренерот. Па добро, тоа сакав сега да го спомнам. Почнавме од играчкиот состав, така го наведовте разговорот, иако поприродно беше да се каже кој е новиот предводник на тимот. Тоа е доајенот на македонскиот ракомет, познат тренер Ристо Магдинчев, кој има водено низа европски екипи, така што очекуваме дека своето искуство и своето знаење ќе го пренесе во клубот и дека ќе значи оваа сезона еден исчекор напред. Значи минатата сезона ја оценивме како успешна, иако игравме плей-аут, очекувањата за оваа? Па јас кажав дека некоја основна наша цел внатрешна е да се дојде до плей-офот. Ростерот можеби гарантира една сериозна вклученост во борбата за тие први 6 позиции, односно 5-та и 6-та би било реално да се бориме, бидејќи првите 4 екипи, вклучувајќи го тука Бутел покрај Металург, Вардар и Еврофарм, мислам дека се неприкосновени. Ние би се вклучиле во борбата за таа 5-та и 6-та позиција која води во плей-офот, но она крајна, да речам, цел која што овака се под тоа би било неуспех е секако изборот да се избори опстанок во Суперлигата, односно да се биде на крајот најмалку 8 место. Прво да му подсекам добре дојде на Ристо Магдинчев, овој пат како шеф на стручен штаб на градската ракометен клуб Тиквеш. Ристо во некои изјави прочитав дека ја следеше работата на Тиквеш, како сега вака во живо што се вика на делот и делува таа работа. Па добро, сигурно дека следев, се надпреварувавме во Суперлига, и мислам дека е доста квалитетна екипа, од она што го видов, макар да 2-3 играчи, еден од кои што е главните, мислам дека Смилјанич отиде, меѓутоа ќе се настојува да се донесе еден квалитетен играч на ниво на Смилјанич. Ако тоа го направиме, онда фактички екипата е иста од минатата година. И со приновите што ни се тие двете крила, пикерите и средниот бек Гичев, мислам дека ќе имаме навистина квалитетен состав. Со Гичев и со пикерот имаше соработка. Да, и затоа ги донесов тука. Значи, така да се ствара една убава конкуренција на секоја позиција, имаме по 2 квалитетни играча. Така да верувам дека ќе извлече максимум од тие играчи, верувам дека ќе го подигнеме нивото на игра, да кажеме за 20-30% од минатата година. Макар да лигата оваа година е далеку по-квалитетна, затоа што сите
екипи кои што беа лани во плейоф, односно првите 5 купија доста квалитетни играчи, меѓутоа ние ќе настојуваме да тоа го, како да кажам, да го покриеме нашата екипа, тоа да го покрие и да ги стигне нив со квалитетна игра, да и во одбрана и во напад и со едно огромно залагање. Мислам дека сепак Кавадарци заслужува еден овој квалитетна екипа и чак што више повеќе. Како е планот на подготовката? Тука сме, значи, 2 дена кога увод во припреми, потоа од 1 до 8 одиме Копаоник на базични припреми, па се враќаме, онда одиме на турнирот во Струга, повторно да, во 12 до 14 мислам, потоа тука сме во Кавадарци, ќе одиграме уште 2-3 контролни надпревари, веќе закажавме со Охрид на 25 август мислам, и потоа завршуваме со турнирот во Прилеп. Прилеп е од 1 и 2 септември, мислам, и на 8 почнуваме. Твое видување, колку враќањето на публиката во салата ќе придонесе за сево ова што го говорим? Муабетите, ја и као играч сум поминал доста во Кавадарци, сум играл у такви. Меѓутоа, од она што го слушам, е навистина публика која што навија ги бодри своите навивачи, така да тоа е огромна поддршка од публиката за екипата.